Свети Трифун, денот на лозарите, православен празник кој е символ на празнувањето на лозарите, започна да се одбележува во општина Кавадарци. Синоќа во амбиент на библиотеката Феткин се читаше поезија, а истовремено се промовираа и нови вина. Многу граѓани, љубители на убавиот збор, винари, пријатели на добрата капка, дојдоа да проследат дел од новите искуства на младите генерации, онаа што тие сакаат да го понудат. Целата оваа содржина се состоеше во промоција и дегустација на вината на домашната винарија Бади на Блаже Миневски, а истовремено Марија Камчева и Ивана Димова, професорки по книжевност, читаа познати стихови. Инаку, за љубителите на виното информација дека синоќа беа промовирани три органски квалитетни вина. Директорката на библиотеката Феткин Весна Гркова уште еднаш покажа дека умее да ги предвиди за успешни манифестациите кои таа и нејзиниот колектив ги организираат по повод вакви и слични поводи. Еве што ни изјавија пред почетокот на оваа манифестација. Ова е недела на виното и љубовта. Оваа недела го одбележуваме Свети Трифун, празникот на лозарите и на винопроизводителите, кој што е многу значаен за нашиот град. И на овој ден знаеме дека символично се закројуваат виновите лози. Меѓутоа е значаен и по тоа што се прославува еден празник кој што е многу популарен меѓу младите, тоа е Свети Валентин, денот на влюбените. Ние решивме да организираме настан и на овој настан да ги споиме двата празници. За таа цел ние како добри домаќини се потрудивме да го смениме амбиентот во библиотеката и да има дегустација на вино. За производството на вино ќе ни зборува Блаже Миневски, млад винопроизводител, производител на органско вино. Ќе се чита љубовна поезија, поезијата ќе ни ја читат Марија и Ивана, две млади дами, професорки по книжевност и македонски јазик. Јас ќе се погрижам за поезијата оваа вечер. Ќе ја читам „Кога е љубев дениција“ од Петре Андреевски, нешто од Тагоре и ќе направиме еден убав спој на убаво вино и поезија. Јас сум Блаже Миневски, производител на вино, мала домашна бутик винарија од Кавадарци, винарија Бади. Оваа вечер во склоп на неделата на Свети Трифун и на Свети Валентин ќе се представиме со нашите вина. Кратка дегустација и кратка промоција. Со оригинална идеја во сите овие денови на прослава на Свети Трифун со поезија и вино. Да. Која е твојата идеја за оваа вечер? Виното и поезијата од секогаш биле заедно. Плюс нашиот крај изобилува со винска култура, нашата историја исто потврдува дека на овие простори уште поодамна се гледало винова лоза тука, се произведувале вина, наше останува да ја продолжиме традицијата со новите мерки. И со многу љубов, нели? И нормално со многу љубов. Вечерва ќе се представиме со бело куве, Бисера, прва промоција до сега, две кабернеа, едно го викаме како нормално и уште една касна берба. Ќе ја презентираме во текот на вечерата.